Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме свински ќофтиња со пита лепињи. Пита лепињите се традиционален леб низ целиот Близок Исток кој се сервира со најразлични филови. Овде правиме грчко свинско ќофте, направено од чисто свинско месо, сервирано со краставица и павлака како прилог. Да започнеме со состојките. За ќофтињата ќе ви треба 500 грама мелено свинско месо, 2 кафени лажички кумин, 2 кафени лажички оригано, една главица црвен кромид и две чешниња лук. За пита лепињите ќе ви треба 210 грама брашно, една кафена лажичка квасец, една супена лажица сол, една супена лажица шеќер, една кафена лажичка маслиново масло, 250 милилитри вода, ако е потребно, ставете и повеќе, краставици и павлака. За да ги направиме пита лепињите, ќе ги измешаме сите суви состојки заедно. Потоа ќе ставиме маслиново масло и вода. Превртете го тестото на работната маса и убаво месете го најмалку 5 минути. Не бидете мрзеливи и немојте да го кратите овој дел од рецептот. Ставете го тестото во длабок сад и оставете го да стасува најмалку 1 час на топло место. Време е да ги направиме ќофтињата. Едноставно ставете го меленото месо во длабок сад, изрендајте го црвениот кромид и двете чешниња лук. Ставете 2 кафени лажички кумин и 2 кафени лажички оригано. Можете уште малку да зачините, но ние ставаме билки и зачини само за вкус. Ставете сол, бибер и маслиново масло. Убаво мешајте со раце додека сите состојки да се спојат. Ставете ја смесата да отстои во фрижидер од 30 минути до 1 час. Кога ќе ги извадите ќофтињата од фрижидер, ставете ја смесата на даска и поделете ја на околу 16 парчиња. Секое парче размесете го во овална форма. Загрејте малку маслиново масло во тавата и полека пржете ги ќофтињата. Контролирајте ја јачината на огнот. Не сакаме ќофтињата да изгорат. Превртувајте ги често. Месото ќе ослободи масноти за време на подготовката и немојте да дозволите тие да станат премногу жешки, затоа што ќофтињата ќе се испржат однадвор пред да бидат готови во средината. Извадете го тестото од садот и размесете го. Поделете го на четири парчиња. Измесете ги на кругови и потоа ставете го секое парче на превртената делимано тава за рерна. Ставете ги во рерна, загреана на 200 степени, 6 до 8 минути, додека да нараснат и почнат да добиваат боја. Извадете ги и спремни сме за сервирање. Време е за сервирање. Земете две изладени лепињи и од краевите засечете џебови во нив. Наполнете ги со свински ќофтиња. Ставете и краставици исечкани на стапчиња и малку свежа павлака. Ова е навистина вкусен ручек за големо друштво. Ставете ја тавата со ќофтињата на средината од масата и оставете ги присутните сами да ги наполнат лепињите. Пита лепињите се одлични како мезе со хумус и баба гануш. Лепињите исто така можете да ги испечете и во грил тавата, за да добиете повеќе боја и текстура. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.